Почитувани гледачи, добар ден и добре дојдовте во најновото издание на Самовистина. Наши денешни гости се професор доктор Мирослав Грчев и академскиот сликар и публицист Александар Станковски. Господа, благодарам што ја прифативте поканата и што сте дел од денешното издание на Самовистина. Во подготовката на оваа емисија денеска најдов на една вест која вака реков дека ќе ми даде добар шлагборд за оваа емисија, барем за нејзиниот почеток, а таа вест говореше и носеше една информација дека некој познат дизајнер на цветни аранжмани во Њујорк решил својот град да го разубави со тоа што во корпите за ѓубре ќе направи и ќе изведе огромни букети. Верувам дека таа вест може би не сте ја виделе, но дека го прошета светот денеска. И сега за некаква си аналогија, ако можеме овде кај нас нели да воспоставиме, а во контекст на тоа што ако се гледаат, господине Грче, вашите написи, вашите настапи, вашите колумни, испаѓа дека нас и малку би ни биле оние холандски полиња со лилјани за да го покриеме сметот во општеството, она деградација на општеството, нарушени вредности за кои што вие навистина пишувате доста многу, користите многу метафори. А од друга страна пак, господине Станковски, ако се видат исто така вашите настапи, вашите ставови, позиции што ги застапувате, испаѓа дека и нашиот Цветен пазар ќе биде доволен за да се покријат некои аномалии во општеството, затоа што нема општества без аномалии. Секако да. Што мислите за ова? До толку ли е црна работата, до толку ли е или розова? Или розова, да, тоа сакав да ве прашам. Знаете, ако одиме да ги гледаме луѓето или да ги анкетираме луѓето според она што тие мислат или како чувствуваат, ќе видите секако дека нашето општество е поделено и дека еден не безначаен дел од него се чувствува задоволно и дека јава бел конј за овие 10 години и повеќе, додека еден значителен, јас би рекол, многу поголем дел од општеството смета дека е не само не на бел конј, туку е оставено во калта негде, во некој ендек на наветениот пат за Европа. Така да, она што јас секогаш се обидувам да го зборувам е да го вградувам и да го ширам рационалниот, јас како што го нарекувам, инженерискиот метод на гледање на работите. Значи да се пронајдат репери, материјални факти или морални, или правни, или било какви други рационални цврсти точки во однос на кои што ќе може да се вреднуваат работите. Во таа смисла, кај нас не само што не се доволни Холандија и другите гиганти за производство на цвекиња, туку воопшто не е тоа средство, добрата метафора за, како да речам, за соочување, анализа и за разрешување нашиот проблем. Ние, да речеме, на ниво на градот, го имаме тоа што популарно е наречено Скопје 2014-та, еден проект, нели со наводници, кој што владата го туркаше практично од самиот почеток, од есента 2006 година. Го обнароди, проектот, така? Да, го обнароди дури 2009-10. Меѓутоа, сакам да речем, и сега се водат вакви полемики, у последно време се отворија, порано бевме малкумина кои што зборувавме за тоа, се отворија и се водат на потполно неприкладен начин. Во смисла, дали ти се бендиса или не ти се бендиса? Дали имаме пари да нешто поправиме или немаме пари? Дали? Значи, а треба работите да се постават на цврст терен и да се утврди што е тоа. Значи, од која болест болува нашето општество, за да можеме да зборуваме за последиците од таа болест, значи дали е тоа грипа или е тоа канцер, или да не се постави што, за да можеш на тој да, терапија, диагноза, па терапија, па да можеш да го препознаеш патот. Повелете Станковски.
Гледате, тоа со Нјујорк, како тие канти, нели, во кои он сака да става цвекиња, ставил цвекиња, ако тоа се канти кои и понатака треба да го собираат нјујоркското ѓубре, тогаш е тоа само едно палиативно решение и тоа само ќе произведе повеќе ѓубре. Што се однесува до ѓубрето, ако мислите на еколошкиот аспект на ѓубрето, тоа го има во огромни количества кај нас. Повеќе од ментален аспект. Покрај сите обиди тоа да се превенира со казни или со некакви камери кои снимаат, но се тоа колабира. А што се однесува до менталното ѓубре, целата планета е забиена во таков еден тип на депонија. Мислам дека ништо не е ново тоа кај нас, дека кај нас има злоупотреби на одредени позиции во општеството. Точно е тоа што го кажа господин Грчев, дека еден мал дел живе јавајки бел коња, другите се јавани од некакви гнесни и каливи магариња, така? Ставени се во крајно недолична позиција. Но тоа е исто така, би рекол, еден тренд кој го гледаме на планетарно ниво, каде што помалце од 1% од популацијата контролира 70% од богатството. Дури и помалце, еден сосема мал, нано, децимален број, некои, да речеме, од некои, може би, 1000 милиардери, контролираат повеќе од 30% од богатството на планетата. И тоа е едноставно така воспоставено, ние не сме имуни на тоа. Оваа дискрепанца во смисол на позиционирање во општествената пирамида не е само резервирана за луѓето што се припадници на позицијата и нивните симпатизери. Ја знам безброј сиромашни луѓе кои ја поддржуваат бившата позиција, бившата власт, кои се емоционални и романтични, кои се пролетери, нивниот статус е се уште пролетерски или селански. Од друга страна па има луѓе кои се исто така богати и кои добро заработи овие 11 години, а се опозиционери и подржувач, бивши опозиционери, сега тие се позиција. Така да приказката е многу покомплексна, отколку што на прв поглед може да изгледа, нели? Да не извлекуваме адхок некакви хипотези, нели, кои би биле паушални, затоа што е многу посложено сето тоа, но точно е дека еден мал број луѓе, еден сосема минорен процент, јава на белиот конј, а другите го следат, нели, лазајки по калта, како гмазови. Дали... Од секогаш било така, не е само сега. Господине Станковски, важите за апологет на Скопје 2014, проектот што го спомна и господинот Грчев. Дали ви олесна малку кога во синокешното интервју премиерот Зоран Заев рече дека нема да се руши нито еден споменик од финансиски причини и ова? Дали ви олесна малку? Затоа што предходно слушавме некакви извици дека тоа све ке се руши со копачи, со француски клучови, со... Тоа веројатно биле некои хиперемоционални реакции на господинот Фрчковски, главниот идеолог, нели, на левицата во Македонија. Тоа не го видов, значи интервјуто на господинот Заев, но го прочитав тоа колумната на господинот Фрчковски. Тамо има во однос на мене две структури, од кои првата, првиот дел, иако не би се мешал во тој сектор каде што тој пишува за образованието, тоа ми е далечен момент. Никогаш не сум бил во академските структури, нити сум работел како едукатор. Веројатно господинот Грчев може повеќе да каже како професор на факултет. Што се однесува до тоа рушење на споменици, тоа верувам дека тој импулсивен и емоционален човек, нели, господин Фрчковски, тука се уште влече бидеки еден момент. Не е присутен, има... меѓутоа кажав како идеи кои што поеле дека не бил само професор Фрчковски, имало и други... Не го дезавуирам, само го анализирам. И господинот Заев не е присутен. Дека треба све да се срамни со земја. Па добро, и господинот Заев не е присутен, па зборим за него. Меѓутоа, ова ме повлече, тоа или за среќа, не е битно. Нема ни одеци, не гледав вести денеска, така да не знам што и како. Ако така кажал, тоа е окей. Меѓутоа, сакав да кажам дека таму во тоа излагање, во тоа експозе на господин Фрчковски, има две брилијантни работи, тоа се на крај. Тоа е легализирање на проституцијата и декриминализација на лесни дроги. Тоа е многу умно од страна на професорот, тоа требаше и ВМРО да го направи многу одамна. Од X причини, без некој конзервативизам,
и најконзервативните општества тоа го регулираат на таков еден либерален начин. Легална проституција имала уште во 17 и во 18 век, така исто што се однесува до другите, хајката почнува негде 30-тите овој минатиот век во Америка. Познат е тој таа афера Сан Франциско Сандејс и Милтон Херст и сето тоа, тоа се познати една теорија на конспирација стриктно се бави со тој проблем, со купување на страна на од страна на хемиската индустрија Дипон на шумите во Бразил и поради тоа што требало да се преде од хартија од добивано од канабис на дрво, тие лансираат една страотна конспиративна ситуација со многу клеветење каде што велат дека е црното население пушало марихуана и станувало агресивно и силувало бели жени. Тоа не е точно. Тоа едноставно не е точно. Марихуаната ги пасивизирала. Тоа што они пушале марихуана, тоа се случил блузот и джезот. Тоа е резултат на тоа пушење марихуана. Подосна и рок-н-рол. Апсолутно. Да. Така да тоа е една кампања направена во општеството во Америка за да се изгонат, значи да се уништи канабисот, да едноставно да преидат на ефтина експлоатација на шуми во Бразил, а знаеме каква еколошка катастрофа направија со тоа. Од тој аспект, еве, тој последниот сегмент на господинот Фрчковски е одличен. Тука ќе има огромен профит, нели? Посебно што тимот на господинот Заев не е баш многу компетентен за привлекување странски инвестиции. На овој начин, може би, една милиарда долари ќе влегуваат од туризам. Од таков дрогашки проститутски туризам. А што се однесува до господинот Заев, само да го довршам ова, тука го поздравувам тој тип на решение, затоа што ние не треба да рушиме нешто што е направено. Само треба да градиме и да се поставуваме како естети компаративно визави тоа. Сега он ја има власта, како структура, нели, како коалиција. Еве, шанса Скопје изобилува со ледини огромни. Значи, тоа е неизграден град. Еден град голем, отприлика милион луѓе, и може би и повеќе, колку што дневно се наоѓаат во Скопје, не може да има еден центар како град од 50.000 жители. То треба најмалце 4-5 центра да има. И уште така, неколку Скопје, 2014 или 2017. Еве шанса 2020, например, архитектите што гравитираат идеолошки околу СДС и нивните, нели, трабанти во оваа коалиција, аншанте, направете нешто. Тоа е најдобар начин за македонската нација и култура и воопшто за општеството да иде напред. Еве шанса они да добијат проекти и да се покажат како така. Господине Крчев, Скопје 2014 не само како проект со споменици, меѓутоа зона суштината, не појавното, меѓутоа не формата, туку суштината. Суштината на тој проблем, тоа не е проект, тоа е проблем. Е што е тој како и разни други ранички или појави на кожата е само симптом на една длабока системска болест на целото општество, која што само избила на виделина и може да се гледа. Сега гледајте, како симптом, кој треба едно општество развиено со кадри од сите области, кој треба да се произнесе, кој треба да го испита, кој треба да каже за каква болест се работи? Професионалците. Значи, тој проект произлезе со измена на урбанистички планови, потоа го следе измена на прописи и закони, па влезе во игра целата таа градителска диареја што се случи. Меѓутоа, ни во една фаза, ни во една фаза, во фаза на замисла, во фаза на планирање, во фаза на проектирање архитектонско, во фаза на изведба, во ниједна фаза не излезе пред стручњаците, пред фелите, значи градежна фела, архитектонска фела, урбанистичка фела, потоа тука се фелата на историчарите на уметност, тоа е фелата на конзерваторите и, како ги викаме ние, заштитарите на недвижното наследство. Значи, ни во една фаза тие не беа прашани, туку само тие што треба да подпишат нешто, им беше нурнувана главата во таа чинија и беа натерани да подпишат проект или план или согласност или така натаму.
Всушност, сега, кога се остварија политичките услови да тоа конечно професионалци го видат, сега за мене е вон памет да таа приказна ја затвориме на ист начин практично, без да се вклучат институциите на системот. Па целата оваа политичка промена е во врска со реформирање на институциите кои што предходно беа изопачени, криминализирани и подведени како сервис, значи институциите на една држава беа инструментализирани како сервис на една партија, односно на една врхушка, на една мафија. Е сега, суштината на тоа изопачување на целиот систем е, нели, партизација е практично депрофесионализација. Што ќе рече, за да една партија вгради еден таков, инсталира на цело општество еден псевдо тоталитарен систем, во смисла не на тоталитарен дека може да контролира се, туку дека има претензии на сите аспекти на човековиот живот во земјава и реално да ги спроведува. И таа депрофесионализација веднаш ги избриша сите овие професии од патот на главниот архитект, урбанист и скулптор. Значи, во ликот на бившиот премиер Никола Груевски се и Хитлер, и неговиот архитект Албер Шпер, и неговиот главен скулптор Арно Брекер, и веројатно уште еден куп други личности. Значи, таа аутархичност да еден политичар без никакво образование, со единствено што има еден сиромашен вкус, малограѓански, да изживува од народни пари, злоупотребувајќи го ја целата држава, вкупниот инструментариум, тоа е симптом, потоа самата болест е во целото општество затоа што тоа го трпи и затоа што практично целото општество мора да биде кретенизирано, со измиени мозоци за да тоа го поднесува. Така да сакам да ги кажам, суштината на оваа приказна не смееме да ја промашиме сега која ни се пружа таа можност. Проблемот, таа болест, треба да им се даде на разгледување на стручњаците. Има и невладини, нели, здруженија на архитекти и други здруженија, има професионални здруженија, комори, потоа има ценети, архитектонски факултет, филозофски факултет за култура, како се вика, проблемите на идентитетот, културата, односно соодветноста на сето она што е направено и негативните последици врз културата на овој напатен народ. Сакам да кажам, гледате една ситуација. Ја често употребувам медицински метафори, иако нормално не сум медицинар, туку архитекта по формално образование. Меѓутоа, тие луѓето ги сваќаат полесно, затоа што ова е абстракција. Дали е нешто архитектура или не, дали е ретро или е футуро, или дали е штетно или не е штетно, можете да го видите, тоа може да го препознае професионалец, а ова можете на една едноставна со апендицитис акута. Значи, напад на слепо црево. Слепото црево загнојува, се перфорира, гнојта и бактериите се изливаат во стомачната... Тоа мислите дека е за проектот 2014, така? Значи, се гледајте. Замислите го, тој болен во болки, се грчи и околу него седат неговите и викаат. Дали да го носиме на хирургија? Што ќе го носиш на хирургија? Па, слепото црево е негово. Бог го создал со слепо црево. Не е до некој тамо хирург да го вади. Друг вели, вреди ли ова пари да воопшто го креваме? Вреди ли оваа болест такси? Може би со аспирин до вечер ќе помине. Значи, тоа, додека тоа набадање и тоа балјезгање на неуки за проблематика која што хирург абдоминален ќе ја препознае веднаш и ќе каже хитно
во операциона сала, затоа што процентот на морталитет од перфорирано слепо црево се качува по експоненцијална функција. Секој следен ден неколку пати, неколку струко повеќе. После неколку дена пациентот умира сигурно. За тоа време купот негови блиски лупетаат потполно неважни работи без никакво познавање на суштината. Затоа, сакам да речам. Се согласувате со ова што прави една вивисекција господинот Грчев? Па во оквир на таа приказка издвоена како таква, да, за да се спаси животот на човекот, но ако тоа се пренесе на оваа состојба ми изгледа веш демагошки импут. Затоа што не се работи за некаква болест, туку се работи за еден концепт на ваши колеги архитекти кои работеле. Таму беа внесени во тој проект 470 архитекти, скулптори, други уметници. Тоа е огромна бројка, тоа е масовен проект, проект од 2014. Тоа лично министерката го кажа, мислам, за култура. Кажа и многу своевремено, да. Да, не значи дека е вистина. Таква па добро, еве, нека не се 400, нека се 200 или 300, тоа е огромна бројка архитекти, сите тие се луѓе едуцирани кои имаат одредени афинитети. Сега ако да речеме ВМРО како проконзервативна, романтична, да речеме партија сакала да го импутира оној дел од македонската култура кој ние го неаме, па како таков е многу екзотичен и посакуван од одредени структури во општеството, во граѓанството, нели, ние имаме пропуштено 500 години европски културен епоха, еден тренд културен кој се развивал, кој има многу слоеви, кој има многу стилови. Така да, едноставно, таа желба башка да се европизираме, да личиме, нели, на Европа, ако правиме skyscraper или според некои принципи, да речеме, на Bauhaus, тогаш нема тоа да заличи баш на Европа, затоа што тоа стана универзална планетарна архитектура. Рековте повеќе слоеви, зошто јас не сум архитект или археолог, зошто баш се одбраа елементи од антиката? Најмногу да доминираат... Не е тоа антика, тоа ќе го видите од Ренесансата. За ликовите, да речеме, што доминираат нели на плоштад од Македонија. Тоа е правено све до времето на она, до постимпресионизмот, до 20 век е правена таква архитектура, па гледајте го Скопје, за време на Вардарска Бановина. Тоа се све неокласични згради, освен неколку примери на модерната, како што е, например, градската болница и до некаде собранието. Меѓутоа, све друго се згради со неокласичен, необарокен лик. Земете ги овие мала, например. Немојте да влегувате во област во која што... Не, јас ви кажувам што гледам. Упаѓате во ендек лесно. Па не е тоа ендек, тоа е едноставно еден... Па не е вистина. Па исто така да речеме, градби кои се правени по Берлин и по Париз негде при крај на 19 век се во тој манир правени, тоа, да, така? Ова за Скопје не беше вистина, а ова за Берлин и за Париз. Па како да. Не, еве да речеме палаташка перда. Нели одише со таков дух? Ристичева палата. Тоа се други што се срушени, гледайте. Свети Константин и Елена црквата. Потоа имаме други многу згради што паднаа во земјотресот, че е театарот. Меѓутоа како одеше стариот театар? Пазите, градот не е некаква една дадена вонвременска категорија. Тој иде заедно со своето време, на него влијаат сите околности. Јазикот со кој, архитектите го соопштуваат, она истото што треба да го кажат, куќа за живење или банка или што и да е црква, јазикот се менува заедно со времето. Добро да се реставрира, истото има големи погроми и катастрофи. Така? Еве, например, сетете се на Варшава, на Дрезден, на Кел, да речеме, на Франкфурт, на Лондон, кога бил избомбардиран. Значи, Санкт Петерсбург. Потполно е неспоредливо, затоа што овде се измислува перверзна, никогаш постоечка, потполно неписмена. Значи, од аспект на архитектонскиот јазик, тоа е... Ја познавам некои архитекти кои го правеле тоа. Пелтечење. Ама не гледам дека тоа се неписмени архитекти. Тоа се архитекти со стаж и со продукција за себе. Не е важно каков бил архитектот кога учел или кога работел друго. Неговиот исказ е неписмен, тоа е пелтечење на јазик кој што тој не го познава. Добро, еве, ја лично ќе кажам. Нито еден архитект, само ова да ви го кажам. Брутализмот, например, ми е...
Добро, сум прифатил дел од таа архитектура, но во главном, поготово функционалистичката архитектура, која е правена, да речеме, во Ново Листиче, аеродром и Капиштец, тоа за мене е ужасна архитектура. Пазите, значи... Ова е многу подобро. Тоа е прашање на вкусови. Овде е прашање, која го закачивме јазикот, на елементарна писменост, затоа што тие што ги ставаат столбовите и овие декорации, ги взимаат со копи-пейс од интернет, не значејки го значењето. Тоа вие као да ви даде некој, тоа сто пати сум го кажал, да напишете нешто на кинески, а не знаете ни буква да препознаете, не го знаете ни јазикот. Меѓутоа, поентата ми е... Тоа е цитотолошкиот пристап на постмодерната, тоа може да го гледаме баш во тој контекст, дали, во анахронизам. Пазите, за да ставате цитати, иако постмодерната и оваа перверзија немаат допирни точки. Постмодерната е сосема отворена за сите можеби. Немаат допирни точки. За да правите цитати, треба да имате писменост да ги прочитате и да им го знаете значењето, за да ги ставите во контекст. Овде се работи за нешто сосем друго. Значи, од архитектонска гледна точка, и ја инсистирам на тоа. Доискажете се овде, оти треба да повикам пауза за реклама. Сите згради... Господин Останковски спомена дека околу 450 архитекти биле позори. Тие се сите неписмени и дизайнери. Не е точен. Тоа е официјално сообщение. Официјална лага. Еме нека се 20. Па не се ни 6. Не се ни 6, колку да ви кажам. Значи, инсистирам на тоа дека во областа на професијата архитектонска, ова е злостор, неписменост и атак на фундаментот на професијата. Меѓутоа, она што ми е мене многу поважно кога зборуваме за Скопје 2014, е дека тука воопшто не се работи за архитектурата и архитектонската професија. Ова се само искористени, односно злоупотребени архитектонски средства да Груевски и фашистичката ВМРО ја искажат својата тоталитарна и авторитарна порака на се власти. Мислите дека е тоа така? Ако може кратко, ако може да одговорите, треба затоа што една банана на република што е кон Македонија, која никогаш на никој не му рекла не, кој е посилен од неизе, да генерира такви системи како што е нацизам или фашизам. Е, фашизмот е и дури гротескен и комичен, но нацизмот, тоа може само една нација која има огромна сила, од каде доаѓа една визија за неизе, со едно хиперего, така, да го спроведува. Мислам, ние дури како нација едва и обстојуваме со сите наши конфликтни ситуации, идеолошки, етнички и така натака, и социјални. Каква има врска, размерата, квантитативна за квалитетот? Има. За овој случај. Секогаш има. Монументалноста добива некоја значење со нејзиниот габарит. Додека, ако, например, направите една скулптура која е 2 сантиметра, таа ќе биде минијатура и сосема ќе излезе од концептот на нешто што било предвидено како монументално, ако се направи 20 метра. Тогаш на друг начин делува на нас. Начинот, значи, пропорциите имаат некој естетско влијање. Начинот на владење, како тоталитарен со фашистичка идеологија, може да се спроведе и во држава од милион луѓе, и во држава од 100 милион. Добро, но ја не видов нацизам, зашто да беше тоа нацизам, никогаш прво господинот Заев и СДСМ не беше да дојде на власт. Второ, не видов ја некој голем реваншизам за времето на овие 11 години, за време на владењето на Груевски. Дури би рекол дека овие што беа членови на СДСМ на шарените, кога конкурираа во Министерство за култура, добиваа многу повеќе и многу поштедро буџети отколку на пример што добиваа нивните луѓе, сапортерите на ВМРО. Јас овде ќе повикам пауза за реклами и се враќаме во студиото. Почитувани, продолжуваме со самовистина, гости професорот Мирослав Грчев и академскиот сликар Александар Станковски. Господа, вчера ќе искористам уште една информација од интервјуто на премиерот Заев во контекст на ова ние што го разговараме, а се однесува на тоа дека кога ја отвориле државната каса, во пренос на смисла на зборот, биле најдени 300 милиони евра што биле како алоцирани или планирани за промена на фасади. Станковски, располагате ли со таква информација? Кои фасади требало да се направат со толкави големи средства?
Не, појма неам за тоа, нити за било што друго од ова. Значи, не сум учесник во проектот 2014, али го бранам. Ете, и некои политики исто на ВМРО ги бранам, некои ги критикувам, но во секој случај се веројатно виртуелни пари, затоа што нели се збореше за тие 180 милиони евра, па 50 милиони за селаните за субвенции, па останале 130 милиони, но еве господинот Заев вика 6 милиони само останале, некои термити може да ги изеле тие 120 и кусур милиони, така. Ние не знаеме, меѓутоа што се однесува до фасадите, исто можам да го подржам тоа, затоа што Скопје имаше дотрајани фасади, фасади кои исто така не беа баш гламурозни, кои не представуваа една метропола баш така, делуваа како да се серијски некои функционалистички згради од оној руски тип за, нели, за рудари, како рударски град. Ама дали требаше баропни да се прават фасади? Па не се тоа барокни фасади, тоа се некои квази барокни. Тој термин се употребува во јавноста како барокни. Какви барок, мислам, они појма немаат што е барок, тие критичари, мислам, барокот е еден од највелелепните периоди, барем во сликарството. Тука се Рембрандт, Веласкес, тука е Рибера, тука се Зурбаран, родоначалник на тоа Ел Греко, нели, како еден маневрист кој го Караваджиот, тоа е најголемиот момент во Рубенс, така да се све величини во уметноста, исто така и во архитектура, Бернини, така. Но во секој случај тоа е еден псеудобарок, еден копнеш, една желба да се симулира еден период или повеќе периоди, 500 години викам има дупка, за да се личи на нешто, на некој европски аутфит, нели, во смисол на урбанизам. Дали е европски аутфит, господине Грчев? Мора малку сега да бидеме многу побрзи. 20 години во МРО да владе за да се види некој европски тип на аутфит. Треба човек да има многу, како да речем, бујна фантазија, да не идам во на обратната страна, за да може ова што се случува, што се случило во Скопје 2014 од архитектонски и урбанистички и секаков друг аспект, да го поврзе со Европа на било кој начин. Пошто да, тоа не е барок, меѓутоа не е ништо што има некаква врска со архитектурата. Тоа е перверзија, тоа е насилство, кое што само символички било искажано во градежен материјал. Значи, да го вреднувате од архитектонска или уметничка некаква евалуација да правите на овие дела е исто, велам споредбено исто во смисла на аналогија, како да ги користите и вреднувате научните дострели на медицинските експерименти на доктор Менгеле во Аушвиц, каде што експериментирал на живи луѓе и зад своите експерименти оставал купишта на лешеви. Значи, тие лешеви и тие малумни, зошто, господине Грчев, го споредувате тој период со овој сега период? Толку ли е страшна работата? Структурата на случувањата. Значи, не зборам ја дека овде некој убивал активно во концентрациони логори. Давам аналогија дека еден, инаку предвојната, блескав лекар и истражувач, доктор Менгеле, кога влегол во служба на таа убиствена машина, ги направил најголемите злостори против човештвото во Белмантил. Од кога завршила таа приказна, од кога настанала денацификацијата, никогаш неговите записи за извршени експерименти не се вреднувале во медицината како нешто што е факт медицински или научен. Истото, ја гледам таа забуна во јавноста заради тоа што премногу малку има професионалци за да го кажат зборот за архитектурата во наводници или во не знам какви перверзни знаци за да ја кажат таа перверзија. Значи, тоа не е архитектура воопшто, затоа што јазикот со кој што е искажувана не е архитектонски. Оние што го правеле не го разбираат самите. Значи, тие пелтечеле на јазик што не го знаат. Затоа е таа забуна и со барок, не е ни псевдобарок, не е ништо. Франкенштајн барок, не знам што е. Сакам да речем, овде на ист начин, како со злосторите на доктор Менгеле, и тука се работи, уствари, за злостор
protiv makedonskata kultura, protiv makedonskata država, protiv makedonskiot narod, protiv javniot interes i javniot prostor. Значи се работи за тежок криминал. Тој криминал не се однесува само на директно на парите што се украдени и испрани преку прескапи хонорари или прескапи згради кои што ги надминуваат тендерските суми и сите што знаат нешто за архитектура и за градежништво, знаат дека се премавнати по својата цена не по дупло или трипло, него по 7 и по 10 пати, значи до 1000% иделе. Не алудирам на вас, господин Станковски, сметате дека толкави големи хонорари биле земани? Не алудирам на вас. Еве, јас ќе ви кажам, да речеме, тоа е чиста... Сам да ми располагате со конкретна информација за тоа. Еве ви чист податок. Зградата на Уставниот суд, односно археолошки музеј, односно не знам што све не е стрпано внатре, значи сега само од тој аспект, од финансиски криминал, во тендерската документација е 6 милиона и 400. Тендерска документација се прави според основен проект со сите разработки, со предмери предрачуни. Значи, тоа не се прави како проценка. Ајде, колку ќе чини ова, па ќе чини 6,5. Не, него се прави со попрецизна изведбена документација, проектна, во која што стојат спецификациите на сите материјали. И сега, Законот за јавни набавки, кој ги штити јавните пари, вели, сумата и договорот според тендерската документација може да се надмине само за, не знам, беше 20, па 30, па пак 20, може да се, значи, за 20% на име на анекс договор. И потоа не може ни со анекс договори. Овде се направени 100 анекс договори и последната сума е некаде околу 46 милиона. 46 милиона. Значи, скоро 8 пати, 800%. При што, кога ќе отидете таму, ќе видите секој градежник, секој архитект ќе ви каже дека таа зграда и понатаму чини градежни 6 милиона. Она другото е украдено. Сакам да ви кажам, тоа е еден пример. Еден драстичен пример кој боде очи. Таа е иконичната зграда, што е тресната на малоумен начин на 2 метра пред нормалниот фронт. Зграда која што е тресната посред пешачката траекторија по Кревадар, по Кеот, површина која што е земјиште за обшта употреба. Значи, на која што, според повеќе закони, имаат право да стапнат, да одат сите граѓани на Републиката. Значи, тоа е основно право. Се, ја се префрлувам од финансискиот криминал, кој што тежи колку што тежи самиот проект, значи, толку е криминална пара. Во прашање милиарда евра. Огромна пара, целата криминална. Меѓутоа, Скопје 2014 е магнум кримен, голем злостор од уште куп други аспекти. Да речеме, тој културниот, идентитетскиот. Значи, таа символика која што е таму уфрлена, да вие најголемиот таа оската север-југ, од Ристичева палата преку Камени мост до Карпушово останије, Плоштадот, значи Македонија и Карпушово останије, со Камениот мост и со двете, да речам така, полукружни завршници, представуваат една целина, урбанистичка целина, амбиентална целина. Целата таа е сега оска посветена на хеленизација на македонскиот идентитет и македонската историја. Значи, дали е така, Александар, што мислите? Александар Македонски, господин Татко, ќе кажа Татко, Филип, мајка му Олимпија, и уште 100 други становници, жители на Олимпи и на грчката хеленистичка историја. Сакам да речам, кој е тој идиотлук кога до сега не излегол и пред да се донесе и после ниту еден можен ниту една студија, ниту еден елаборат, ниту едно образложение, ништо од ниту една институција или човек со име и презиме во смисол на интегритет, научен, пред се, историски и секаков, да потпише како е можно
Да не е воопшто, помислиме да ги ставиме овие тие спомени. Станковски поверете да, ги значи, немаме многу време. Да почнеме одма, пошто немаме многу време. Прво, компаративно. Еве, господинот Грчев збори за толку и толку потрошени суми, пари за одредени згради кои се направени таму, кои се преценети и така натака. Јас би го прашал што се деси во времето на владењето на СДСМ, каде што ништо не беше изградено, ама баш ништо од овој тип, значи некоја институција, некоја зграда, повидна зграда, значи зборам од 91-ва натака, не зборам за време на социализмот и пред тоа, каде што имаше голем градителски бум после 63-та година, нели? После земјотресот. Но овде видовме, значи од 91-ва ништо не е изградено, а парите исчезнуваа како во жив песок. Значи овде и да имало такви ситуации, барем имаме некои артефакти, некоја култура која е изродена. Таква каква вие едноставно ги гледате нив како нацисти, но мене воопшто не ми се нацисти. Ја мислам дека тоа се демохристијани кои се прилично толерантни и кои благодарејќи на својата толеранција претрпеа незаслужен дебакл на политичката сцена. Значи, со помош на меѓународната, на сила беа гнетени сите овие структури кои денеска владеат. Но еве да се вратиме на овој момент. Тоа е тој капацитет што ние го имаме. За жал, ние, освен некои, да речеме, помали згради, помали објекти, не видовме монументален објект изграден во времето на СДСМ. Еве шанса. Ова било така, се направило, тоа е еден историски момент. Дали е смешен, дали е восхитувачки, дали е монументален, дали е глуп, дали е криминоген, тоа времето ќе пресуди како ќе иде времето, понатака. Имало такви периоди во историјата на уметноста, еве да се сетиме на Минхенс во времето на Лудвиг Велики, така он копирал, ја копирала Тина и Рим и правил таму у Минхен ствари кои врска немаат со нивната готика или со нивната етногенеза културна. Во секој случај тоа би сакал да го потенцирам. Значи, направено е нешто, сакам да го гледам како период. Точно е дека ние го внесовме овој момент, ја не би го нарекол хелинизам, тоа е македонизам. Хелинизмот е измислен од страна на западните геостратези и војни историчари, како Дройзен, за да се исфалат руските интереси од Медитеранот. Тоа е една многу поширока е тезата за доаѓањето од зад Карпатите. Тоа е докажано дека не постои со генските истражување. Еве, например, Айгинеа, Мадридскиот институт за генетика, Чикашкиот институт, Лондонскиот, покажа дека овие луѓе се староседелци, дека не се дојдени од зад Карпатите, што значи дека тие во својата етногенеза го содржат и античкиот код. И културен, и тој генетско наследство од тие луѓе. Све е тука едноставно. Зашто ние да се откажеме? Па ако ние се откажеме од античка Македонија, ние се откажуваме од Македонија. Тоа е Македонија, тогаш е воспоставена. Тоа е 1000-годишно царство. Не го гледате до пропаста... не го гледате нацизмот, а е зборувате за најнацистичката теза за крвта и земјата која што постои. Не зборам за крвта, значи, и теза. Крвта е... и земјата. Не зборам за тоа. Точно Башка, за тоа зборите. Башка, јас го проучувам нацизмот и не е точно дека генетски нацизмот... наследници... изради тоа, нели, се повлекува право. Ја ќе ви кажам дека, еве, Викторијанска Британија има 10 пати поголеми погроми праено и уништување на луѓе од колку Хитлерова Германија. Значи, во време на Викторијанска Британија... Блутен Боден, тезата па, за не само тоа, крвта и почвата, сега ја кажувате овде, со приказната за... Па тоа е стара теза. Тоа е стара теза. Тоа е нацистичка теза. Па тоа, нацизмот е нова појава. Ова е стара теза. Ова се стари тези. Не е прашање колку е еве, нова. Кај Макијавели ќе го сретнете исто тој сегмент. Прашањето е дали не е ова што излегува и из вашата уста, тој нацизам кој не го гледате. Тоа не е нацизам. Чим е зад вашите очи нацизмот, не можете ни да го видите. Ама нацизмот не може да биде, ви кажувам, изграден во нација која била 500 години роб и која едва и може да се состави денес. Испадно и која дека има цело... Па не може. Еве, ние може да има тортури. Еве, например, Црвените кмери извршаа големи тортури, но никогаш не покажаа некои нацистички тенденции. Во Сталиново време се направени страотни тортури. Еве, денеска го имаме, да речеме, и Ким Джонг Ун. Он, значи, владее со тотален, она тотален тип на диктатура и на тоталитаризам, но не можеме да кажеме дека тоа е некој нацистички филм. Тоа е комунистички филм. Тоа е неписмено. За да има нацизам или фашизам, мора да има капитализам.
Така да кај нас не може да се прават споредби со левите етатизми. Па, например, тука не се работи за капитализам. Токму Хитлер е еден од најголемите непријатели на империализмот. Тој говори за национал-социализам. Мусолини бил одушевен од Ленин. Отидовме предалеку. Тоа е целата приказка. Значи, таа линија на тоталитаризам, токму болшевиците доаѓа посредно преку италијаните, преку Мусолини до нацист до Германија. А ќе ве прекинам тука, ќе ве викнеме повторно во некоја нова. Освалд Чемберлен, кој е татко на нацизмот. Освалд Чемберлен е татко на нацизмот. После германскиот милитаризам го има усвоено тој концепт. Господи, имаме уште 4-5 минути до крајот. Јас само сакам да ве прашам, еве во контекст на политичката ситуација, политичката криза, дали може да се согласите дека веќе Македонија влегува во помирни води, во кои што ќе може нели повеќе внимание да посвети на тие реформи необходни и според извештајот на Прибе и според она што ние знаеме дека треба самите да се реформираме. Господине Грчев, вие системот нели на владење на ВМРО го споредувате со фашизам, пате ми овде во оваа емисија неколку пати го споредите, рековте дека е како некој карцином кој што е расширен по институции, меѓутоа имате ли малку чувство кон луѓето што работат во тие институции затоа што луѓето сега се плашат, велат ке има ли реваншизам, нема да има, ќе се случи ли такво нешто, може ли како да се излезе од таа спирала на насилство, на реваншизми? Кога сме кај тие нели претходни мои медицински метафори. Значи, овде се прави комплетна замена на тези. Кога се зборува за реформа и се она што таа треба да представува, или терапија на обшеството, односно институциите, значи, тие морат да се менуваат во обратна насока од она што беа претходно инструментализирани во една мафијашко фашизоидна диктатурица. Меѓутоа, не може да се заменува терапија со реваншизам. Така не може да има секој потез во реформа. Значи, реформа подразбира преформирање, некаде преформулирање, се едно, нели? Зависно што е. Значи, таа, секоја реформа во себе има елемент од деструкција и елемент од конструкција. Значи, морате нешто да разглобите за да го реформирате. И сега, секој покрет мора нешто да мрдне, проаѓа преку луѓе или преку односи воспоставени. И сега, најлесна работа да вие ја уништите во јавноста целокупната таа огромна и комплексна обштествена терапија, што ја нарекуваат нели реформи кон подемократско обштество, целата да ја наречете реваншизам. Значи, реваншизам не е воопшто збор кој треба овде да се употребува. Од друга кој страна... Кој збор треба да се употреби, господин значи, Бричев, што мислите? Тука треба да се најде мерката. Мерката во секој област ја наоѓаат стручните луѓе, оние што знаат. Значи, не смее ова да биде повторно оваа реформа, да биде на ист начин политички волонтаризам, волја и политичка екзибиција на можно и невозможно, на плаузибилно прифатливо или неприфатливо, и да се истркала. Затоа што во залог беше и настрада огромен дел од македонската култура, од македонската наука, од македонската младина, од вкупниот македонски, историски, културен и државотворен проект. Ние сега сме нација во целиот свет, нација на ментално ретардирани, кои можеле да дозволат ваква глупост во центарот на својот град. Извитоперување, гротескно, смешно, за подбив. Дали сме таква нација? Имаме 2 минути до крајот. Ова е оцрнување, добро е. Уште 2 минути имаме до крајот, затоа да ви даваме вас. Тоа се во принцип нели метафори, сакам да речам. Сега, за да се извадите од тоа, вие треба да ги поставите работите на своје место. Тоа е се комплетен криминал, вон устав, вон закон. Самата приказна, да речеме, што овде се збореше за тој европскиот подем, поглед, желба или не знам што на властите, е тешко прекршување на уставот, кој што изрично кажува дека централната власт не смее да се бави со надлежностите на локалната самоуправа.
Станковски, повелете, значи, имаме уште неполни 2 минути. Дека има било какви тенденции кон реформи. Гледам само опортунизам на сите нивоа. Секој против секого. Исто така гледам како длабоката држава, тоа е тој империјалистички фактор кој доминира во западната хемисфера, прави што сака, си игра, експериментира со нас. Од вакви политички, социјални експерименти, идеолошки експерименти, до кемтрейлови со кои, нели, исто со ефтини седативи во Лондон, во водоводот пред 15 години најдоа огромни количества прозак. Тоа е све наменето за сиромашните, да не се бунат, да бидат она успани, да бидат зомби. Ние не ни знаеме што се случува. Ја мислам дека ние сме експериментални глувци на меѓународната. Тоест на оној најодвратниот, најужасниот дел на меѓународната. Тој што го пласирал и нацизмот своевремено во Германија, тој што се и поиграли со комунизмот, тој што сеа прави погроми на секаде, што го уништи Блискиот исток, што ја уништи Либија на Гадафи, што цело време прави некакви смутови и си поигрува во име на профитот со луѓето. Ние сме дел од тоа. Ние сега го гледаме, тие епизоди ги гледаме. Гледаме како настапи меѓународната, гледаме што правеше господинот Бејли, правеше што сакаше така. Може би ќе заврши на суд ако дојде до некои промени, може би Трамп ќе потоне во тоа мучуриште што го нарече, нели, таа елита политичка во Вашингтон ДС, тоа се темни скоро сатанистички братства, нели, кои функционираат, кои се имаат милиарди, кои имаат цели своји агентури, кои функционираат на тој начин, и ние сме мали глувчиња во целата таа игра. Е, сега глувчињата направиле неколку палати. Ама ве молам кратко за да затоа што сме на крајот. Глувци сигурно да не сме, али испаднавме глупци. Затоа што дозволивме една клика, мафијашка, провинциска, мала, да завладе на еден потполно недемократски начин, за да владее со земјава, да ја искраде, да ја искривоколчи нејзината позиција и погледот кон неа во целата меѓународна заедница, во целиот свет, да ги уништи внатрешните придобивки на соживот, по секој основ. Сега ние, во моментот кога доаѓа новата влада и кога влегуваме во уште не направени првиот чекор на реформите, ние влегуваме поделени на не знам колку линии. Но да се надеваме дека сите ние ќе придонесеме, така, ќе придонесеме сите ние за да се извлечеме од таа ситуација. И нашата болест, енергија се уште. Има капацитет за послушност, а никакви реформи. Не, гледајте. На крајот сме на емисијата. Јас повторно ќе ве поканам во некоја наредна емисија. Сакам да кажам, ние сме за голема обнова. Ако 10 години се зборува за природба, нас сега ни треба, пошто сме во предсмртна агонија. Така да средствата кои што треба да се употребат, средствата кои треба да се употребат, се многу пофундаментални, треба да бидат многу поефикасни, треба да бидат многу похрабри. Добро. Од што се овие фини дискусии, дали треба да се остави времето да кажело. Зашто ме... Господа, јас сега со оваа желба за... И архитектонски здания, кои биле критикувани во времето, после тоа биле префатени, па станали и сайтсинг. Нели? Ова се украдени криминални здания. Господа, ова ваша желба за дебатирање, ве молам, значи ова ваша желба за дебатирање ќе ја искористам за повторно да ве поканам во некоја наредна емисија. Ако е дивоградба, се руши.